Тој добро го знае тоа, дома си е дома, но дома е каде студи и има празен стомак. Домот го пие влага, зидовите пропуштиле. После вести таткови нерви попуштиле. Мајката хронично пуши, дробови потемни, насмевки до уши, лажни ко село на Потемкин. Тие го прават домот, домот не се прави сам. Тој заспива со помисла, морам да заминам. Далеку овде се чувствува беззвучно, овде можностите ти ги сечат нестручно. Овде братот ќе го продадат за посет, за партиски бои убијат својот сосед. Овде дуре жив кредитот ќе го отплатува, го полни проклетиот куфер, спремен да отпатува. Солзите ќе ги сокрие, мора да се цврсти. Сестра си ќе ја покрие и излезе на прсти. Ќе и купи фустанчиња сто да спречи подлив, зошто деца се често злобни, со тие под нив да ја стави и неа во куферот посакува. Амбиции и желби тој внатре спакува, а потоа на плодно тло ќе ги извади. Каде има љубов, домот сам ќе се изгради. Но низ гради минува рана прострел на фактот дека дома татко е на смртна постела. Дојдете овде, ги моли да се одселат. Дома си е дома, велат, и не можат да се одделат. Од дома стискаат палци за да успеат. Тој плука по земја каде ако заминеш успех е. Бегаш од књаз и накази на татковината. Мајката липа солзи, дур ги пие татковината. Татковината не ја гледа во свое чедо. Среќен е што е среќен гор татко и дедо, но во очите кој некој да им историл бибер. Зошто семејства не постојат да обстојат на вибер, а целава држава е само голем куфер. Чекаме некој да не земе и не однесе во друг свет. Јас сум ти пријател, те молам свести се, во мојата утроба земи и смести се. Те молам замини, крилјата лесни се, каде што чести се вестите, ведри се бесните. Зошто ти требам ко на пијан актер суфлер? Послушај ме и замини твојот куфер. Послушај ме и замини твојот куфер.